RTV jedna promjena, a to znači da nema da imamo klasično intervju sa nekoj od naših te gosti, biliki mislim i da ne se čustujeme kako gosti i domaćini baš ova četvorka, apsolutno. Za prvi put smo ovako zajedno. To je razmislio svega, da ga čudno mi je, ne znam kako da se odnesem, da li u gosti. Gost ti sigurno ne sta. Može međusobno se isprašuvam. Daj nam kova je standardna ta četvorka od otvorenog studija. Jedan se malko poinakov sustav, sa različnim impresiji ti je dolagat od teren. Tako, povodot je kako što može da se vidi на вашите екрани или ќе се види наскоро двете теми поврзани со патувањата на нашите колеги Атовска Кристина во Атина, случувањата во грчкиот парламент, Христијан Баневски во Белград, посетата на Путин, едно видно случување на Балканот. Ајде прво импресиите од двајцата. Еве бидејќи Атовска дама, да. Поважна тема за нас. За нас, Македонија, да. Генерално можам да кажам дека помина што се однесува до она што се случваше внатре во парламентот, се помина според очекувањата. Сите очекуваа дека Ципрас ќе добие точно 151 глас, што и се случи, ни глас повеќе, нито помалку, немаше буквално никакви изненадувања од она што беше очекувано. Надвор исто така беше мирно, немаше никакви протести, се беше во ред, освен оние стандардни, мислам, протестира во текот на вчерашниот ден наставничките поради нивните договори, меѓутоа неповрзано со нашето прашање, така што ова помина, можам да кажам, како протоколарно. Знаеш кој дел најмногу ме интересира? Атовска, внатре во парламентот, оно што немаме прилика да го гледаме, бидејќи нели јавноста и нема увид во внатре во наседницата, како се однесува грчката опозиција и мнозинството во парламентот? Имаше ли тензија, се чувствуваше? Цело време, во текот на двата дена собраниска расправа, имаше тензија и можам да кажам дека се многу пораздвижени од нашите пратеници кога се на седница. Значи, слободно стануваат, четаат, се довикуваат, имаше обиди за довикување опозицијата со нејзината агресивна риторика, според нив патриотска, меѓутоа, еве, според нас, можам да кажам, агресивна. Ципрас имаше две излагања на почетокот и на крајот, ги бранеше своите ставови дека овој договор е токму патриотски договор и за Грција и дека е време да се продолжи понатаму и да се нормализираат односите. Но што е интересно, одговорот на Ципрас е што тој зборуваше и за иднината, а не само за минатото што е главна тема на опозицијата. Ципрас зборуваше што све треба да се направи и што се ќе се случи по имплементацијата на овој договор, какви се ќе бидат бенефитите за двете држави, пред се економски, а потоа и политичко. Економски во рамки на Европската унија очигледно е дека премиерите имаат намера да направат еден постабилен балкански сојуз во рамките на европските институции. Крис, оно да, што е исто така важно. Слушавме постојано од твоите линковски, нели, јавувања ги имаше многу често. Но имаше можности да си помеѓу граѓаните на Атина. Може ли на некој начин да се добие некаков впечаток, да се опи по пулсот? Нивно, некоја генерално мислење, и многу е нас, да. Изненадувачки, ако можам да кажам. Бидејќи луѓето не се против договорот, сите сакаат некако да се заврши овој спор, оваа агонија, меѓутоа, ниту еден од нив не сака тоа да го каже во камера. Буквално ниту еден граѓанин на грчката престолнина не кажа дека го поддржува договорот во нашата камера. Сите сакаат во етар да го задржат имиџот на патриоти. Така што се етикетирани како предавници во спротивно? Веројатно такво е нивното мислење. Мислам дека сепак имаат они малку националистичка реторика и од страна на опозицијата, така што тоа и се прелева кај народот и кај поддржувачите и на двете партии. Така што тоа е изненадувачки момент. Исто што можев да забележам, а е малку поинаку од кај нас, не малку, поточно многу, тоа е собраниското известување. Да, тоа е. Начинот на кој што се известува за настаните во собранието, за разлика од начинот на кој што нашите собраниски известувачи ни комуницираат со пратениците и се постојано во нашето собрание, постојано имаме и пресконференции, се меѓутоа таму, можам да кажам дека се многу затворени грчките пратеници, но снимателите не влегуваат внатре, генерално само понекогаш кога има
нели поголем так. Поголем настан на обични седници не ги следат. Тоа иде на стрим во живо од страната на парламентот, а новинарите очигледно нашите колеги немаат интерес да бидат внатре бидејќи можеби то токму поради она недружење, немање можности, прилика на страна од она што го гледате, слушаат, да им го постават како прашање на пратениците и целата таа неформална комуникација, ако можам да кажам, тоа па е како и да не постои во град. Да, и предмалку во неформален разговор, нели кога разговаравме тука во телевизијата, со тебе го кажа овој момент, сакам уште малку повеќе да продискутираме на тема, бидејќи за нас, еве како новинари, баш е изненадувачки овој факт што го спомена во однос на собраниското изестување, бидејќи за волја на вистината и ние често сме биле присутни во законодавниот дом, кај нас пак најголемиот фокус, 90% од информациите и се што се случува излегува токму од законодавниот дом. Токму затоа можеби и нивните известувања се толку оскудни. Ако можам да забележам, најголемите грчки медиуми имаат само по една вест од целодневна седница, што не е случај кај нас. Ние можам да кажам дека практично во реално време пренесуваме нови информации сето тоа што се случува во нашето собрание. Меѓутоа, кај нив има само една вест, ако се случи нешто на вистина екстремно или изненадувачки, може да излезе втора вест на истата тема во еден медиум. А на што е посветено најголемиот дел од вниманието? И тоа е чисто известувачки, еве, ако можам да кажам. Информативно, значи. Наинформативно. Буквално, рече-подвлече, се сите нивни известувања и прилози. Тоа опозицијата, тоа владата, такви обвинувања, така што генерално го нема оној собраниски шарм на известувањето, на собраниски извор на информации, така што мислам дека се многу позатворени од нас во тој аспект. Бидејќи сте имале прилика да разговарате преку вашите телефонски вклучувања во студиото со веројатно секој од нас, нели? А ќе имате прилика да разговарате и сега, односно да го кажете вашиот став, мал вовет и од Баневскиот Белград, како во Белград се карактеризираше таа посета на најголемиот руски представник, ете председателот? Така, уште пред да заминеме од овдека, нели, правевме анализи во студиото во неколку наврати, како што еднаш кажа и колегата Сашо Ордановски, дека ќе се случува еден вид театар во Србија со доаѓањето на Путин, тоа и се случуваше, но нели, целта на неговата посета, барем според анализите и тамошни, и нашите анализи овдека, укажува дека доаѓа за да покаже до каде е неговото влијание и интересот на Русија, но ако можам да почнам да зборувам за атмосферата, тогаш би го кажал најверојатно и она истото што го кажав кога влегов тенеска во редакција, дека Белград синоќа наликуваше на една огромна автобуска станица со тоа што имаше паркирани автобуси на скоро сите локации во градот и тоа зборувам за голем број автобуси кои што пристигнаа од сите страни на Србија, предпоставувам и од некаде од регионот, за да го погледнат тој театар, таа прошетка фамозна на Путин околу храмот Свети Сава и внатре во храмот заедно со Вучич. И проценките на српските медиуми се дека дури 250.000 луѓе се собрале за да го видат овој настан, за да можат евентуално да ја добија шансата да го видат Путин, така што да, огромно внимание привлече неговата посета. Нешто слично ќе се случува и кај нас кога ќе дојде папата. И околу 700 акредитирани новинари во палатата каде што тој беше присутен, и веќе реакциите можете да ги забележите по социјалните мрежи, има фотографија од Путин, владика и Цеца, слика да, за Балканот. Да, малку подолу во разговоров и тоа да го фатиме, бидејќи за некој можеби во духовита смисла, меѓутоа дефинитивно можеби многу повеќе денеска се известуваше од она што може да се забележи на порталите за Цеца и Путин, отколку за дали нешто суштинско се кажало или ќе се промени во регионалната дека, политика. Дека нешто суштинско беше кажано, тоа беше потенцирано на самата пресконференција по подпишувањето на договорите, 21 билатерален договор, знаеме, меѓу кои за клучни области од типот на атомска енергија, користење на атомска енергија, вселенскиот простор, електричната енергија, железниците на Србија, кои што проекти според нивните министри се од големо значење за економијата и за напредокот на Србија, тоа е неминувно, но исто така беше особено забележливо вниманието кое што власта му го посвети на Путин, особено со дочекот, со сите високи почести, откажана редовната владина седница, сите министри според информациите добиле налог, односно било побарано од нив да ги откажат сите обврски, да бидат присутни заедно со нивните колеги од ресорни колеги од Русија со при за
да можат да бидат присутни при манифестацијата која што беше организирана за размена на документите и беше очигледно присуството на скоро целиот владин кабинет на Србија во првите редови, ако може да се каже. Да, може би не изненадува, но Баневски, што сакав да те прашам? Некој твој личен впечаток во однос на оно што вчера ние го дискутиравме тука во студиото, и добил ли чувство или некаков впечаток дека може би преголема помпа се крена како што винува и дел од српската опозиција, па и дел од аналитичарите тамошни, дека преголема помпа се крева, или може би со оглед на сега поставените работи, косовското прашање и сите тие ситуации, е оправдано сето тоа што, веќе сам спомена, владата при многу внимание, граѓаните некако беа така, премногу фокусирани. Така, мислам дека е повеќе околу култот кој се има создаден околу така, Путин како тоа. Личност и ги виде на словите дека новинарот Србија го допрел, па веќе нема да ја мие раката и слично. Да, но сепак сензационализмот, за жал, повторно има надвладеа, да. Но можам да кажам дека и така како не е инцидентно неговото доаѓање токму во овој период, пораките кои што се испратени токму во овој период, така што политички гледано помпата е оправдана, но поголемиот дел од вниманието беше фокусиран на Путин, еве како што можеме да забележиме, да. Подароците кои што тој ги доби, што ќе руча, каде ќе спие, како ќе биде обезбеден, со каква кола ќе пристигне, дури да. Вчера колешката Анета покажа како тоа влие и кај дел од нашиот тим, еве сега го гледаме како организаторот. Боле, па ми текна дека и всушност тој беше еден од оние кои што беа восхидени од посетата на Путин, да, како личност, да, кога зборуваме. Да, не е спорно. Сепак станува збор за еден голем светски лидер, нели? Дефинитивно, да. Имаше уште една реакција во смисла на обезбедувањето, зошто 7000 души може да го обезбедуваат само Путин, а тој да пристигне со авион на 5 минути практично од местото каде што се одржува настанот и при тоа со голем број следбеници, ако можам да кажам, позади лимузината на Путин имаше можеби 7-8 комбиња од кои што излезе неговата делегација, составена од најразличен профил на луѓе. Во контекст на ова претходно што го кажа, не знам кој медиум беше само српски, имаше еден прекрасен наслов: Белград вчера како да беше во Белград вчера како да беше неработен ден, и тоа беше туристичко место. Еве еден кога стигнавме на Сабајлето, утрото не можев да забележам, се чудев добро каде е обезбедувањето, каде се блокадите, зошто толкава помпа ако не го гледаме тоа на терен, но со оглед на тоа што како и што потенцира војавувањата, ние моравме да бидеме таму уште во 10 часот најдоцна за да можеме да се поставиме во палатата. Да. Веќе цели 2 часа пред да слета тој по план, и ако слета 4 часа подоцна, еве според информациите кои што ги добив, морал да дотанкира гориво во Минск, па поради тоа било одложено агендата. Инаку зборот ми беше дека не можеше се забележи во текот на денот, иако дака како што одминуваше денот по пладнето, веќе кога тој замина од палатата, кога замина на ручекот со владините представници, веќе почнаа да се собираат граѓаните и пред едно наше линковско вклучување можеме да забележиме толпа на луѓе кои што се движат со знамиња, кои што восхитени идат и дури на нас реагира, знаеа зошто сме таму, ни довикуваа, мислам секако тоа беше пријатно, не беше непријателски и така. Она што мене не ми се допадна од се во ова, ако можам да забележам, испред нашиот разговор из утринава е односот на односно како владата го ја организирала таа пресконференција. Со оглед на фактот дека немало новинарски прашања, а можам да кажам дека Владимир Путин не е еден, иако има авторитарен имидж, не е еден од оние кој што ги избегнува прашањата. И стандардно, ако можам да се чита, мислите, стандардно тој се надоврза на муабетот на портпаролка на Вучич, рече, ајде сега повелете со вашите прашања, јас ќе се обидам да ги одговорам, што е некоја негова стандардна традиција според она што можев да го забележам од пресконференциите. Да, ние имавме, како што напоменав, одредена налепница на акредитацијата која што означуваше дека имаме предност за известување од одредени делови од агендата кои што ја нема сите медиуми, претпоставувам дека беше поради тоа што доаѓаме од странство, што беше во ред. Но кога веќе дојде моментот за пресконференцијата, бевме известени дека има можност за прашање едно од Русија, од колегите, едно од домашните медиуми, и очекував барем тоа да биде некој друг освен РТС, кој што има ексклузивно право, зборувам за јавниот сервис на Србија, кој што имаше ексклузивно право од сите моменти да известува и од слетувањето, и од неговото доаѓање, и од подарокот како што можевме да видиме, и разговори со неговите министри.
И сепак прашањето на колегата од РТС беше поставено така како што беше поставено, ако нели ги имаме предвид оценките за слободата на медиумите во Србија, можам комотно да кажам дека можеби беше дел од оние нарачани прашања, ако така можеме да кажеме, бидејќи се однесуваше на тоа дали ќе постои притисок за расипување на односите со Русија. И прашањето на колешката од Русија беше околу косовското прашање, што исто така барем мене ми е малку нелогично, бидејќи станува збор за известувачка агенција која што известува од Кремљ. Така. Па, ете, јавноста нека суди тоа се... Е, во контекст токму на тоа ги гледате темите, меѓутоа знаете дека и Баневски и Атовска беа на лице место, така да може да го искористите вашето време да прашате за се она што се случува во позадина, па да имате и директен одговор од еден од нив. Бидејќи верувам дека многу луѓе ги интересира што е она што не може да го видат на камера. Да, так. Крис, има ли некои најави? Еве, ти имаше прилика и со гледавме, нели, не известуваше ревносно, прилика да поразговараш со дел од аналитичарите. Што велат тамошните експерти во однос на ситуацијава? Има ли некои најави докаде ќе биде постапка во законодавниот дом? Се чека се, нели, сите очи, барем од нашата јавност и политичка, и обично се вперени. Најпесимистичката прогноза што е слушнов е дека договорот ќе се најде пред претениците на почетокот на февруари. Mm-hmm. Сите останати претеници и политички партии сметат дека веќе наредната недела ќе стигне до собранија веднаш по договорот, нели, протоколот наш за влез во НАТО. Меѓутоа, таму владе, можам да кажам дека се сосема известно, сосема се сигурни дека ќе биде, дека ќе помине ратификацијата mm-hmm. на преспанскиот договор, и тоа со повеќе од 151 глас колку што му беа потребни на премиерот Ципрас. Оно што е таму интересно на нивната политичка сцена е онаа мала партија Потами, тоа е централистичка либерална партија, чиј глас беше одлучувачки за Ципрас да ја добие довербата. Mm-hmm. Тие се наставот дека ќе гласаат за ратификацијата на договорот, меѓутоа тие не гласаа, партискиот став беше да не гласаат за доверба на влада, бидејќи не се согласуваат со другите политики на премиерот Ципрас. Еден член од Потами гласаше спротивно на ставот на партијата, што всушност и му ја донесе до вербата на Ципрас, бидејќи тоа беше 151-виот глас. Во спротивно, ке имаше Ципрас внатрешни политички проблеми, нестабилност, иако можам да кажам една несилна позиција за понатаму да го предаде, да го продолжи со ратификација и имплементација на договорот. И потами го избрка, односно го исклучи тој член од партијата, токму поради она прекршување на партиските ставови. Што представува страна, дека еден увид дека сепак не е демократско постапување, да, на самата партија. Да, не е логично ако тие сакаат да се спроведе, односно да се ратификува договорот, а знаат дека тоа зависи од довербата на владата, тогаш зошто сакаат да падне владата? Малку е нелогично, ако можам да забележам, контрадикторен став. Токму така, дури сметам дека требало дури да му простат на тој еден пратеник, со оглед на фактот дека, нели, во нивна полза гласал. Да. На крајот на денот ставот на партијата е дека ќе го подржи преспанскиот договор без владата на Ципрас. Знаеме дека преспанскиот договор нема да го продолжи својот пат, бидејќи сега се е во рацете на Грција. Но можам да кажам со сигурност дека кога ќе биде ставен на маса пред претениците, ќе биде многу интересно во соседна Грција. Веќе во неколку градови се закажани протести. Првиот протест е сега веќе во недела, за два дена од сега. И сите со кои што ние разговаравме, и пратеници, и меѓутоа и аналитичари, сметаат дека опозицијата ќе ги изведе на плоштад од своите подржувачи, дека ќе се протестира против овој договор кога ќе влезе во собраниска процедура. Да, сигурно екипа на еден ТВ ќе ги следи овие натамошни случувања, како и секогаш ви известуваме директно во живо со се она што е најактуелно. И во продолжение, најпрво ќе им се заблагодариме на колегите секако за гостувањето, ако може така да се нарече. Нас ни беше пријатно. Добро, ја го дискутираме гостување. Да, ќе се смениме. Очекуваме вие двајца во средина. На вистина има што да кажат. Верувам дека беше интересно малку од поинако фагол, нивните импресии и заклучоци да се слушнат и од Белград и од Атина. А сега во продолжение, како крај на ова отворено студио, еден, бар овој дел со мене и со колегата Чаловски,
ќе ја погледнеме репортажата на колишката Искра Опичевска, која што е најна интересна и можеби малку подзаборавена тема, а тоа што станува со Законот за јавни набавки и оние пробациони алки кои што ги носат лицата на кои што им е одреден домашен или куќен притвор. Од нас пријатно, се гледаме во понеделник. Недореченостите во Законот за јавни набавки е единствената причина зошто околу 400 алки веќе 4 години не се употребуваат за контрола на затвореници, осудени на казна домашен затвор, тврди директорот на Управата за извршување санкции. Имав можност минативе денови да кажам во однос на алките. Алките се наоѓаат во Управата за извршување санкции, односно во тренинг центарот. Тие се набавени 2015 година. И како што сум имал можност да кажам, тие не се ставени во функција од едноставна причина што ние во моментот не можеме да распишеме јавна набавка, односно да обезбедиме одржување на опремата, иако владата ни обезбеди средства и за 2018 година и за 2019 година. И очекувам дека во почетокот на 2019 сепак ќе најдеме излез од таа ситуација, да усогласиме со областно позитивните законски пропуси во Република Македонија, односно Бирото за јавни набавки, и да го распишеме тој тендер за одржување на опремата. Меѓутоа, ќе повторам, не е од пресудна улога алката за заживување на пробацијата. И додека управата бара чаре како да го надмине овој проблем, Васил Димовски и Драган Нешковски, двајца пробацијски службеници, велат дека мора да бидат подготвени во секој момент да ги пуштат во употреба алките, а во зависност од судските пресуди што ќе пристигаат во пробацијската канцеларија во Скопје. Ова представува централата на некој начин, да кажам, уредот кој го праќа сигналот до Собата за електронски мониторинг. Значи, ова се инсталира во домот на престапникот и се поврзува преку телефонска линија, базична. Во случај да лицето не поседува во домот телефонска линија, се поставува сим картичка и таа го имитува сигналот во централната база. Ова е електронската алка која се става на ногата на лицето кој издржува мерката казнен затвор, ова куќен затвор. Се стартува со овој уред. Значи баш вака се допираат пиновите и се проверува дали е функционално и веднаш имитува сигнал до базата. И базата потоа цело време праќа сигнал до контролната соба, односно собата за електронски мониторинг. Ова е уред кој се користи за мобилна проверка на опремата. Тоа значи дека ако имаме одредени сомнения или пак се сомневаме дека опремата не е функционална, не дава правилен сигнал, можеме да одиме пред домот на лицето кој издржува мерката куќен затвор и да провериме дали е се во ред со опремата. Кога се поставува опремата, тој ни се јавува ние да го приклучиме од овдека уредот. Со телефонски повик, тој ни ги кажува шифрите под кои се водат уредите, ние да ги внесиме во компјутерот и кога свеќе се внеси, ние ги го уклучуваме едноставно и почнува да дава сигнали во компјутерите. Овој уред дава сигнали кога се уклучува во домот, во средината тој има еден периметар. Во однос колку е голем домот, може да биде мал среден и поголем периметар, и од тој периметар лицето не смее да го напушти. Во случај лицето да го напушти тој периметар, уредот автоматски дава сигнали до компјутерот, со црвен сигнал, инаку статично е секоја црно. Кога ќе светне црвено, ние добиваме знак дека лицето го напуштило домот или периметарот кај што му е дозволено. И што правите во тој случај? Ова е слушалката. Само ние можеме на лицето да му се јавиме. Тој не може да не се јави. Ние му се јавуваме. Во случај ако не ни крене, ние сфаќаме дека тој не е во домот, значи избегал, предпоставувам. Така да ние имам одма треба да се јавиме до МВР, да им кажем дека лицето не е тука, да си покрене постапка.
Пробацијата во суштина значи изрекување на алтернативни мерки за осуденици и луѓе кои се ногиат во кривична постапка. Такви алтернативни мерки се опомена, условна осуда со или без заштитен надзор, општокорисна работа и куќен затвор. Во Македонија законот за пробација е донесен во 2015 година. Од 11 предвидени, засега се отворени 9 пробацијски канцеларии, во кои од 90 предвидени, сега се вработени 22 пробацијски службеници. Со законот се уредуваат пробацијските работи по стапката за извршување на алтернативните мерки. Целта на носењето на алките не е само контрола на осуденикот кој издржува казната куќен затвор, туку и соодветна ресоциализација и реинтеграција на осуденикот. Куќниот затвор исто така еден вид на алтернативна мерка при која што се изработува индивидуална програма за третман. Тука законот е прецизен во кој случај може да се изрече куќен затвор. Тоа е за лица, значи бремени жени, стари лица или болни лица. Значи специфична категорија на лица. При што се изготвува индивидуална програма за третман од страна на пробацијскиот службеник, лицето добива поддршка од пробацијски службеник, меѓутоа истовремено и следено со електронски надзор. Во 2018 година по налог на судовите управата постапила во 2 случаи, а во 2017 година во 5. На сите им била изречена алтернативна мерка условно осуда со заштитен надзор, но не и мерка куќен затвор, со што би заживела употребата на алките, а со тоа и електронскиот надзор.